Para më shumë se një muaji, autobusi i kompanisë Besa Transe ka kaluar kontrollin teknik dhe nuk ka pasur lëshime, të cilat tregojnë se janë regjistruar pa rregullsi. Brenda këtij viti 113 herë ka kaluar kufirin me certifikat të licencës së një automjeti tjetër. O cikle në bile koristeni izvodi u drugi vozila, i zato e potrebno sega voram kite na cela tova istraga da se utvrdat site ovije fakti i da ima krivično pravna odgovornost za site ovije propusti koji što биле правени во изминатиот период во однос на бележењето на возилата. Знаете дека, и тоа го напоменавме, сите тие лиценци, дозволи, сето оно што е потребно, ги бележи Царинската управа на Северна Македонија и ова што се спроведе во рамките на Царинската управа за конкретниот случај за ДВ Баир, треба да проложи таквата постапка и за сите други гранични премини каде што има излез или влез ова возила. Dy shoferët e ndjerë nuk ishin të regjistruar si të punësuar në kompani. Edniot od vozacite e ne vraboten vo kompanijeta, imal certifikat so važnost do 23. godina 11. mesec, znači so važnost. Drugiot vozač e isto taka bil ne vraboten vo nitu jedna firma, odnosno ne prijaven vo momentot vo kompanija, vo pravno lice, za da je vrši ta dejnost. На вториот возач му бил истечен сертификатот во 2020 година, 9 месец. Ние во државата, од 3 месец 2021 година, е застојот во делот на полагањата за сертификати за возачи. Во овие неколку месеци имаме околу 1500 возачи кои што им истекол сертификатот и треба да повторно да полагаат за. Погледи тани пред тани авторитетот нук шохен тек ветја, дека тој ете неа хедин компанис. Кој да го прекршил законот, треба и мора да сноси одговорност. Така што каде и да се наоѓа грешката, таа одговорност треба да си ја сноси. До сега, до овој момент, тоа што ние го имаме во транспорт и врски, нема ниту едно прекршување, бидејќи обврската да се пријавуваат нови возила, ја имаат или да се барат изводи од лиценци, пропратна документација имаат согласно законот правните лица кои што вршат таков превоз и таков транспорт. Сипас информационеве филестаре, автобуси пас годите се пару дојдж вет, нërса арсујет енде повртетоен. Беса Транс ка пасур ду лиценца. Лиценцен пр транспорт нуркомтар ја кан мар, нërса јо пр транспорт урбан ташме и киште скадуар.